почитувани гледачи, вие сте со регионалните вести на телевизија Кисиме Нада. Во нив ќе гледате. Локалните власти да ги засилат инспекциите на терен, рече министерот Нуредини. Непријатна миризба и нечистотија на улица Маршал Тито во Тетово. Граѓаните се жалат. Зафати за подобрување на условите во средношколскиот интернат во Гостивар. Централната власт ќе ги превземе ингеренциите на општините кои што не можат да менаџираат со отпадот. Поради фактот дека дивите депонии се постојан проблем, министерот за животна средина и просторно планирање Насер Нуредини на денешната пресконференција порача локалните власти да ги засилат инспекциите на терен за граѓаните да не можат да фрлаат смет на секаде. Депонијата Русино, која со години е горлив проблем за гостиварци, засега единственото решение за депонирање на отпадот од полошките општини. Иако граѓаните преку протести и блокади бараат нејзино дислоцирање, сепак Русино не може целосно да се затвори, затоа што ќе нема каде да се носи сметот на граѓаните, рече министерот за животна средина и просторно планирање Насер Нуредини. Тој истакна дека од локалната власт е побарано да го поминат инфраструктурниот план за да може да почне реализацијата на швајцарскиот проект. The Swiss are offering us the funds, 1.9 million. Значи, швајцарците веќе обезбедија 1.9 милиони евра за проектот за Русино. Планот е ревидиран уште еднаш и веруваме дека е извонреден. Ова би требало, тие средства би требало да обезбедат да се изгради патот до Русино, да се постават мирните станици, да се постави прочистителна станица, па и еден објект каде што ќе бидат сместени човечките ресурси кои што ќе работат на самата локација. Да сваќам дека граѓаните се загрижени, но секако имаме потреба да локалната власт ги помине овие инфраструктурни планови за да ние можеме да продолжиме со нашите упорски. Доколку го затвориме Русино, каде ќе го исфрлат отпадот сите тие жители кои што живеат во тој регион? За во иднина да не се создаваат депонии, министерот Нуредини порача на локалните власти да ги засилат инспекциите. Throwing waste anywhere in our nature is illegal. We know that. Фрлање шут било каде или отпад било каде во нашата природа е незаконско и недозволиво. Палење оган или потекнување пожар е исто така незаконско. Значи, ќе бараме и бараме од институциите да си вршат својата работа. Без оглед дали тоа се работи за противпожарната служба, полицијата или пак за локалните власти. Тие мора да си ги извршуваат своите задачи. Значи, кривишно дело е да се опожари шут или ѓубре. Централната власт ќе ги преземе ингеренциите на локалните самоуправи, кои што нема да бидат успешни во менаджирањето со отпадот. Иако досега не е преземен ваков чекор, сепак постои таква можност од 2018 година со одлука на владата. Тетовци секојдневно поминуваат по улицата Маршал Тито во центарот на градот, вдишувајќи непријатна миризба. Нечистотијата, велат, не се мие цело лето. Оваа улица е една од најфреквентните во градот, а особено е лоша состојбата во пределот каде што се наоѓаат неколку банки. Лоша миризба постојано се шири по булеварот Маршал Тито во центарот на Тетово. Нечистотијата е присутна на секој чекор, а граѓаните велат дека речиси цело лето е ваква состојбата. Се работи за доста фреквентна улица, каде што се наоѓаат стамбени згради, но и банки, продавници за храна и ни за други објекти. Тетовци разочарани, што никој досега од надлежните не реагирал за нередот да се исчисти. Ова е катастрофа овдека. Не се проаѓа, ако ме верувате. Колку време е ваква? Ова е многу одамна. Ова треба да се расчисти, мека установи има овде. Банки, ја не знам народов како се трајат. И мирис има? Мирис има, кажат, од враптиве, треба гранкиве да се скратани. Нешто да се направи. Ова е поздравијето, а бараме хигиена.
Сам ти гледаш дека е мирисот како е. Ова не е град вака. Колку време е ваква ситуација? Па има 3 месеци скоро. Откај почнат никој не чисти за да биде мало попо или да го пере, мало еднаш да го пере, ова нема да биде више вака. Од дрвијата што има мирис, што мислите кој е? Не од дрва, тука има тие што седа тука и ова е не мирис од дрва, ова е мирис од нешто птици. Друго. Да, бе. Ово цело лето. Што мислите дека треба да се направи? Па нека мислат тие што се над нас. Тоа е срамота, една пумпа да се пере овде, не можеш да пројдеш овде од мирис. Од врапцињата што се работи. Сваки ден пролазат луѓи тука, сваки ден го гледат и никој не реагира. Тоа не е тоа. А да, мислите дека треба и гранките да се скратат или нешто да се направи? Не, може тоа, али да се перат со пумпа, имаш држава, има тоа могуќност да го направи. Нашата екипа по ова прашање се обрати до Канцеларијата за односи со јавност при Општина Тетово, од каде што ни одговорија дека тротуарите на улицата Маршал Тито, особено во делот кај банките, каде што има многу птици, се мијат еднаш неделно со јак мласна вода. По реакција на граѓаните, овој дел ќе биде измиен во текот на вечерните часови. Дрвата ќе се кастрираат на есен, кога ќе почнат да паѓаат листовите, за да не биде предизвикано нивно сушење, информираа од Општината. Во средношколскиот интернат во Гостивар се спроведуваат зафати за подобрување на условите за престој на ученици. За сега неизвестно кога повторно ќе бидат отворени ученичките домови, но управата врши подготовки да ги дочека децата согласно здравствените препораки за заштита од коронавирусот. Со затворањето на училиштата поради ковид пандемијата и средношколските интернати останаа без деца. Дали и кога повторно ќе бидат отворени зависи од тековите и организирањето на наставата во новата учебна година. Вакуум периодот во Гостиварскиот интернат се користи за подобрување на условите и подготовки за прием на ученици. Моментално се работи на реновирање на тоалетите во женскиот дел. Ова е проект кој чини 2 милиони денари. Од почетокот нон-стоп сме имале реновации. Во моментот ги реновираме тоалетите во женскиот дел и со тоа го завршуваме женскиот дел. Претходно имавме кречење, малерисување, соабрити работи све, нови мебели, нови врати, нови занимални за учење, соба за чекање на некој гост или за некоја прослава роденденски, кујната, мензата е реновирана, холот е реновиран како каде може да гледа телевизија, да користат интернет услуги. За функционирањето на интернатите во услови на пандемија се уште не се изготвени протоколи, затоа се чека потек на Комисијата за заразни болести. Сепак, известно е дека ќе мора да има повисоко ниво на хигиена, постојана дезинфекција, намалување на бројот на деца во соба и слично. Иако во моментот уште немаме одговор точно кога ќе почнеме и како, но ги следиме препораките и на Комисијата за заразни болести и во тек сме, мислим дека кога и да се отвори, ние ќе бидаме подготвени да ги чекаме како што треба со сите услови, хигиената ни е приоритет. Средношколскиот дом во Гостивар е со капацитет за околу 250 деца. Најчесто овде престојуваат ученици од селата од Мавровско-Ростушкиот крај, Струга или Дебар, кои посетуваат настава во гостиварските средни училишта. Во моментов се врши реновирање на дополнителни простории за да има повеќе услови за распределување на децата. Подготовката на оваа платформа беше голем предизвик, истакна Министерката за образование и наука Мила Царовска во однос на креирањето национална платформа за онлайн учење. Платформата е првиот исчекор кон модернизација на образованието. Нова алатка која сум убедена дека ќе биде значаен ресурс и после надминување на кризата со коронавирусот. Ученикот преку компјутер, телефон, ќе може да ја гледа училницата и наставникот ќе може да го гледа ученикот. Дополнително, ученикот ќе може да ги користи сите поставени аудио и видео материјали во платформата и да ги изработува домашните задачи. И наставата нема да биде здодевна. Таа ќе има брзи квизови, брзи тестови, други иновативни содржини кои што ќе бидат поставени на платформата. И уште нешто што е многу важно.
Учениците ќе може да предлагаат надоградување и менување на платформата, а со тоа тие директно ќе се вклучуваат во изработка на решенија кои што тие ги сметаат прилагодени на нив. Платформата е преведена на сите наставни јазици. Во тек се обуките на наставниот кадар кои што беа креирани на три нивоа. Прво се обучија 30 национални обучувачи од редот на наставниот кадар од различни основни и средни училишта од голем дел од општините во нашата држава. Понатаму на второто ниво се опфатија 1600 наставници кои што се номинирани за училишни обучувачи од сите училишта во земјата. Обуката на училишните обучувачи се изведува на три наставни јазики и тоа македонски, албански и турски. Тие понатаму ќе ги обучат сите преостанати наставници на ниво на поедини училишта. И откако цел овој процес ќе заврши, Националната платформа за учење оддалечина ќе се тестира и на ниво на пилот училишта, и на ниво на сите училишта. Според Министерството за здравство, денеска се регистрирани 144 нови случаи на COVID-19 од вкупно 1545 тестирања. Од нив во Тетово се 13, а во Гостивар 8. Починати се 8 лица. Денеска Институтот за јавно здравје регистрира 97 оздравени пациенти. Во повеќе општини во регионот и денес се протестираше заради покачувањето на цената на електричната енергија. Меѓу нив беше и општината Терце, каде што граѓаните го изразија своето незадоволство. Во исто време, значи, протести има и во Боговиње, Желино и Брвеница. Протестите продолжуваат, значи, и ова недела и следната недела, се додека не не слушаат тие што одлучуваат за ваквите проблеми. Поскапувањето на струјата е голем проблем за сите жители на државата и затоа треба и во другите градови, значи, секаде да има протести и да има притисок на тие што одлучуваат околу овие и другите социјални проблеми во време на пандемијата. Ние сме тука за на овој протест против подигување на цената на струјата, бидејќи во светот цените опаѓаат, а во Македонија во спротивно се покачуваат. Регулаторната комисија не би требало да постои, бидејќи во светот барел нафта паѓа најниско што може, а овде се покачува цените на горивата, цената на струјата, па затоа смо револтирани и затоа смо на овој протест. Еве, ми овде денеска сме се собрале за тоа што струјата многу скапа. Гледате како е економската ситуација денеска. Доста ние и тоа да не фали да го покачиме. Гледате без работа, луѓи се со туѓа нега, со социјални помоши, а уште тоа ни фали. Thank you.
Почитувани гледачи, тука е крајот на регионалните вести. Останете со програмата на телевизија Киси Менада. Пријатно!